Решавањето на проблемите со кои се соочуваат ранливите категории граѓани во општина Тетово и мерките за унапредување на квалитетот на нивниот живот. Ова беше темата на пресконференцијата што ја одржа кандидатката за советничка во општина Тетово од редовите на СДСМ, Елена Спировска. Ќе ги насочиме надоместоците кај најранливите граѓани, а институциите целосно ќе се посветат кон задоволување на социјалните потреби на сите граѓани на кои тоа им е потребно. Ќе воведеме семеен социјален работник. Лицата со попреченост и старите лица полесно ќе ја добиваат потребната нега преку сервисите во општините во кои живеат. Ќе отвориме центри каде ќе бидат развивани способностите на децата со попреченост, за да можат да се вклучат во општеството. Ве уверуваме во концептот за едно општество без поделби. Секој е важен и секој заслужува живот. Затоа ве повикувам вечерва на централниот митинг, сите заедно да го слушнеме нашиот план за живот во Тетово во 20 часот пред седиштето на СДСМ во Тетово. Заедно да ја реализираме нашата цел, 19-ка за живот во Тетово за сите.